Секој измина ден ја посакува в твојата близина. И празните поштенски задачиња ги превртува в секојдневно, надевајки се на некаков знак од тебе. Но лимените кутии си беа празни. И си остануваа празни. Нивниот празен шум ќе ми проструеше низ прстите, како не баре од ламанината да подскокнуваше некакво писмо или вест. Сите пратки кои што сум ги добивал во животот, дури најважните за мене, немале никакво значење, зашто врзнив го немаше твоето име. Со секоја надежто која што се судирав се претвораше во силен крик, зашто не можев да го слушнам твојот глас. И секакви очи кои што ќе ме погледнеа пропратно за мене изгледаа мртви, зашто ти никогаш повеќе не ме погледна. Трчаме еден кон друг. Ветерот си игра со тревата и нашите стапалки едва ја допираат земјата. Нашето трчање е полет. Полет еден кон друг. Застануваме еден пред друг, дишиме и се гледаме. Посегнувам со рацете кон твоето лице, кое што секогаш е пред мене, дури кога тебе те нема. Тебе може би те нема со денови, часови и години, но ја секогаш го гледам твоето лице. Тоа се појавува на оние места, каде што ги поминувам без тебе. Ме гледа од уметнички ремек дела од минатите векови, се одразува врз езера, на чии што брегови стојам сам без тебе. Дури на вратата од мојот шкаф открив црти од твоето лице! А во мракот тоа постојано е пред мене. 997, 992, 993, 994, 995.